Станува ли Европа континент на старци? Населението на Европската Унија значително ќе старее во просек во наредните децении. До 2070 година уделот на лицата постари од 65 години во населението ќе достигне 30,5 одсто, објави Германскиот завод за статистика. Според податоците на Европската статистичка агенција Евростат, на почетокот на 2023 година уделот на лицата постари од 65 години во Европската Унија бил 21,2 одсто. Ако имиграцијата се зголеми за една третина, стареењето на европското население би забавило само малку. Минатата година земја со најмногу граѓани над 65 години беше Италија, 24 одсто. Во Португалија тие биле 23,9 одсто, а во Финска 23,1 одсто. Доколку имиграцијата остане стабилна, во 2070 година Литванија ќе има најмногу стари лица, 36 одсто. Во Италија и Португалија таа бројка ќе се намали на 34 проценти. Во тој случај Германија ќе падне на долната третина на табелата со 29 одсто, а најмал удел на лица над 65 години ќе има Шведска, 27 проценти. На 1 јануари 2023 година Европската Унија имаше 451,4 милиони жители. Без зголемување на стапката на имиграција, населението ќе се намали на 432,2 милиони до 2070-та. Без имигрантите, населението на Европската Унија би се намалило уште позначајно.